Еден од факултетите кој што предизвикуваат внимание од самото негово оформување во рамките на Универзитетот Гоце Делчев секако е факултетот за информатика. Како дел од она што се современи текови во обштеството и кадри кои што се барани со оглед на тоа во која насока се развива технологијата. Универзитетот Гоце Делчев преку факултетот за информатика го препозна тој момент и се разбира нуди можност на многу од завршените средношколци да се запишат и да добијат знања токму од оваа област. Разговараме со деканот на факултетот за информатика на Универзитетот Гоце Делчев Штип, професор доктор Благо Гичев, за можностите кои што се нудат во писите 2015-2016. Декане, дали ова година очекувате голем интерес од студентите и кои се насоки ги имаме годинава за упис? Да, значи и ова година очекуваме дека ќе имаме наплив на студенти, посебно од Штип, а исто така имаме и дисперзирани паралелки во Кавадарци. Што сме задоволни со од овие години, минати 7-8 години на Универзитетот Гоце Делчев, е тоа што кај нас доваѓаат одлични студенти, значи најдобрите матуранти, и што е најважно, после нивно завршување, тие сите наоѓаат брзо работа. Значи, уште ова професија е атрактивна, значи, се бараат овие кадри и јас ги поканувам сите одлични студенти да дојдат да аплицираат и да се запишат кај нас. Според вас, на што се должи тоа ниво на наоѓање на работа, високо ниво? Каде е тајната на барањето на ваквите кадри? Па како прво, оваа струка е, како да кажам, значи може да се најде себе си во сите пори на обштественото живење. Значи, нашите студенти, завршени студенти, дипломирани студенти, наоѓаат работа во банки, во предпријатија, во пошти, па дури, што е најважно, можат и сами за себе да работат. Значи, работат од дома за значи така наречен аутсорсинг, значи даваат услуги на корисници кои што го бараат тоа од нив. Значи, еве, јас ќе ви кажам, значи, од просечно по 3-4 месеци мислам, од нивното дипломирање до наоѓање на работа трае тој период кога за 3-4 месеци наоѓаат работа нашите студенти. Значи не е ограничено само на одредена област, сите области им треба. Секако им требаат информатички. Што се насоките кои што ги нудиме оваа година? Оваа година нудиме компјутерско инженерство и технологии, 80 за Штип зборувам, значи бројките, 80 студенти во државна квота, компјутерски науки 50 студенти во државна квота и бизнис информатика 30 студенти во државна квота. Плус тоа тука се значи студиите по математика, кои е исто така на факултетот за информатика, по 15 студенти во државна квота, инаку заедно со квотите за кофинансирање и за ворени студенти, бројот на уписи во Штип, значи бројот на студенти кои се отворени места за упис се 280 во Штип. Освен во Штип, како што наведов, имам и во Кавадарци студиум, така да таа дисперзирана паралелка во Кавадарци вкупно ќе запишеме 60 студенти, отворени места 60. И тоа се местата каде што ова година ќе има за запишување. Минатата година беше интересна, значи, лаички погледнато за генерации кои што не се толку во оваа сфера на нагло, интензивно влегување во сите пори на информатиката, на технологијата, а има уште такви генерации, се разбира. Информатиката е компјутер и нема толку сознание што се содржи. Минатата година имаше денови на роботиката овде. Дали ќе има и такви манифестации годинава? И колку луѓето треба да знаат, младите веројатно знаат, но колку треба да знаат повеќе од она само компјутер и да се сурфа на компјутер? Некој мисла дека информатиката е тоа. Добро, ова е убаво прашање. Значи, со технологиите, со развојот на технологиите, веќе станува мултидисциплинарна целата ова струка. Значи, еве што спомнавте, роботиката е поврзана и со машинството, со мехатрониката. Значи, тука имаме електроника и софтвер, значи развивање на софтвер и динамика, кинематика, динамика, значи она што се вика механика. Значи на овој начин се, како да кажеме, има
joint, значи поврзување меѓу меѓу компјутерските науки и механиката. Понатаму, како што ви кажав, значи во секој сегмент на општественото живење и работење се среќава информатиката и поради тоа и нашите студенти наоѓаат и брзо работа и се на некој начин ценет и во општеството. Значи се што може да ви падне на памет во било која сфера на делување, секаде се содржи информатиката. Дали планирате начин на кој што информациите да бидат подостапни до самите заинтересирани средношколци? Каква е отвореността на самиот факултет за информации, доколку сака некој да се информира? Да, секако. Значи имаме, прво пред се имаме веб страна, универзитетска веб страна, каде што има дел сегмент од таа страна и факултетот за информатика. Тука се дадени и квотите и начинот на студирање, наставниот кадар, еве тука се и предметите, значи се што го интересира еден, мислам, средношколец што сака да се запише, го има на веб страната. Ако плюс го интересира, значи имаме тука, таму се дадени на веб страната контакти, телефони на нашите, тука на администрацијата, на техничката секретарка, мој телефон, значи секој е добре дојден да се јави и да праша што го интересира околу. Мислам дека околу студирањето многумина би ги интересирало во колкав обем е теоретскиот дел застапен, во колкав обем е практичниот, кој што се, сите велат дека е побитен. Во секој случај, значи, ние имаме баланс еден, како колку што му треба на еден успешен утре информатичар, за да може да се соочи со проблемите во пракса. Значи, секако имаме практичен дел, доста работиме и на тоа, значи секој предмет во себе вклучува предавања, вежби и лабораториски вежби. И сега, во зависност од тоа што се изучува во тој предмет, значи имаме и повеќе теоретски и повеќе практични. Меѓутоа, секој предмет на некој начин си има еден практичен дел. Така да во тој практичен дел, например, студентите треба да во текот на семестарот да направат одреден, така да кажеме, продукт кој што би бил препознатлив, еве, со што би се соочили во праксата. Например, ако учи програмирање, треба да направи одреден софтвер, кој што е реално, мислам, кој што работи реален проблем и кој решава реален проблем. Така да, ние, значи, ги спремаме уште додека студираат, да можат да работат на проблеми со кои ќе се соочат во пракса. Значи, секој предмет на некој начин има свој практичен дел и на тој начин студентите се спремаат уште за време на студирањето за практични проблеми. Кога станува збор за информатичарите од Македонија, од време на време ќе слушнеме за македонец кој што е многу ценет во светот, за некои постигнувања, поучествувале во подготовка на некои сцени од филмови, ефекти, си што е поврзано со информатиката. Колку сме ценети како информатичари од Македонија и кадри кои што излегуваат од кај нас во светот на вистина? Па секако се сложувам со вас, значи Македонија и овој дел на овој регион од Европа е познат по тоа што има добро образование и добри излегуваат, еве, како да кажам, значи екстраординарни луѓе кои што натаму стануваат познати во разни сфери од животот, како во еве што спомнавте, значи во медиумите кои подготвуваат, како да кажам, значи медиски ефекти, потоа во телекомуникациите, електрониката и така натаму. Еве да спомнеме, Моторола беше еден од директорите на Моторола, беше наш човек Майк Зафировски и така натаму, значи нема да ги набројувам сега сите. Меѓутоа, факт е дека поради доброто образование и добрите спремање уште на факултет, значи добрите студиски програми, нашите луѓе успеваат во низ целиот свет. Колку се заинтересирани компаниите кои што им се потребни кадри и колку се интересираат за тоа што се случува и какви кадри имаме на нашиот факултет? Значи, еве, сега во тек имав неколку дописи од италијански две фирми кои сакаат да комуницираат со наши студенти и кои веруваат дека нашите студенти ќе одговорат на нивните барања. Така да ние ги проследуваме тие, како да кажам, информации дека некои фирми се интересираат за нив и
им овозможуваме контакти на нашите алумни, значи оние што завршиле, на некој начин им овозможуваме контакти со фирми од цел свет кои што бараат кадри од кај нас. Така да, еве, доваѓаат, имаат интервјуа и верувам дека некои од нив веќе и почнуваат да работат за тие фирми. Тука живеат, меѓутоа работат за тие фирми. Во секој случај, сето тоа се добри препораки за сите кои што се заинтересирани да се запишат на Факултетот за информатика. Ви благодарам за разговорот. Благодарам и на вас.